се посветува многу повеќе внимание на водата, за значењето на истата, за значењето на водните ресурси, како што веќе споменавме. Денеска зборуваме со професор доктор Михаил Кочубовски, специјалист по хигиена од Институтот за јавно здравје во Скопје и професор на Медицинскиот факултет. Добро разбрав. Да, апсолутно. Професоре, добро утро. Добре ни дојдовте. Добро утро на вас и на вашите гледачи. Многу не е мило што остапивте и најдовте време. Во меѓувреме, додека ве очекуваат студентите, бидете и со нас вака да не научите нешто. Па и мене ми е мило што сум со вас, затоа што преку вас ќе пренесеме пораката за водите. Да, какво е значењето на водата генерално? Што е она или која е она главна порака што луѓето треба да ја сватат и разберат за водата во кратки црти? По најкратки црти треба да се пие што повеќе вода, за да имаме нормално да е безбедна водата, таа што се пие, за да имаме добро здравје. Водата е основа на се, на целиот живот. Што повеќе вода се пие, подобро здравје би имале. Многу помалку заболувања би имале ако луѓето пијат барем 2 литра вода на ден. Нормално, сето тоа зависи од активноста, од физичката активност, дали е тешка, лесна, средна, зависи од температурата, но да кажеме говорам за нормални некои услови, да е 2 литра на ден. Гоце се придржува кон ова, само да ви кажам, со 2 литра на ден. Се обидувам што колку што можам. А не, добро е, се гледа по тургорот на кожата. Едноставно. Професоре, како го одбележавте светскиот или меѓународен ден на водата во средата? Па многу убаво. Имавме една програма, обично тоа ни е веќе традиција. Овој пат Институтот за јавно здравје на Република Македонија со КАД продукција, значи веќе 3 години уназад тоа го работиме. Имавме тоа нека сценарија развиено. Имавме деца, мали деца кои од основни училишта две, понатака кои има као приредби, има пење, играње, имавме диџеј Боби, музика имаше, имавме флаери, банери. Беа исто така представници од ЕМСА, од студенти од Медицински факултет, беа многу од нив. Они исто така извадија некои пораки од нивна страна какво е значењето на водата. Ние имавме флаери, делевме, дававме, да кажеме, совети некои за јавноста. Луѓето прашува, се интересира, имаше производители на пакувани води, беа од Добра вода, од Кожувчанка и од Маја и од Визијана. Ние ве пиеме горска. Добро. И така да сите тие се представи и они на свој начин, имаа штандови. Годинава кампањата ви беше насловена зошто отпадни води? Зошто, професоре, отпадни води? Какво е значењето? Да видите, овогодишната мото е зошто отпадни води. Фактички да се намали создавањето на отпадни води. Луѓето не штедат вода која користат, например. Ние кога сме правиле анкета, имавме и анкета која правевме, претпоставам Наташа ви кажа повеќе околу тоа. И минатите години кога сме правиле и кои ќе прашаме и студенти и други граѓани, луѓето претежно не штедат вода. Значи ако не штедиме вода, менталитет или па секаде во светот е претежно. Ретко има некои држави каде што стварно е свеста многу развиена, например Јапан, скандинавските земји, тоа е веќе свеста е многу високо развиена. Тоа е друга димензија веќе. Да, друга димензија и таму имаат и полог век на живење, затоа што и свеста им е изградена и се друго. Така да и не внимавајќи на трошењето на водата, создаваме повеќе отпадни води. Создавајќи повеќе отпадни води, создаваме проблем за нивно пречистување поголемо. Сега проблемот е некои земји во светот, богатите земји, веќе го имаат решено проблемот со пречистување на отпадните води. Земјите во развој, како што сме и ние, се во процес на решавање на тоа. Ние се уште немаме секаде пречисти заедници за комунални отпадни води. Така да се случува да не збориме за Африка, Азија или Источна Европа, каде што воопшто не се пречистуваат едноставно. И непречистените отпадни води кои се испуштат во реципиент, дали обично е река, може да биде и акумулација или езеро, но обично е река. Што се случува? Се загадуваат површинските води. Ако има некои пропусти, обично почвата е процедна, се случува да се загадат и подземните води. Се загадува и почвата, ако се испуштат по површина. Тоа е цел циклус, да. Кој влие и на производството на храната, влие на ланицата на исхрана. Ќе дојде до човекот. Значи, отпадните води, ако се комунални отпадни води, претежно има биолошки чинни агенции. Но може да има и хемиски некако историја, нешто не внимавајќи едноставно, некои хемикали и така натака.
Ако индустријата не ги пречистува отпадните води, ќе има секако химикали. Може да има и физички некој агенс. За загаденоста од страна на отпадните води, а и затоа што тие најчесто се вливаат во реките, Вардар е класичен пример. Точно, апсолутно. Затоа што, видите, од самиот извор до едноставно граница, ние немаме пречистени станици за комунални отпадни води. Освен влијанието, да речеме, од Куманово, али кога ќе дојде водата, таму има пречистени станици на комунални води. Скопје има само студија направено, никој друг нема ништо. Во Гевгелија веќе се планира, почната е градба на таква станица. Тоа збориме, но во сливот, например Прилеп, сепак е исто слив Вардарски, веќе е при крај изградбата. Однатака ќе биде Битола, па Струмица, макар да Струмица е друг слив, не влие на Вардарските води. Како е правилно да користиме вода, односно вие ги споменавте нели Јапан и поразвините земји каде што свеста е на многу повисоко ниво. Како да се заштеди водата, да кажам, во домашни услови? Па многу едноставно, ја например како правам. Некој пример кажете ни, професора, да го следиме. Кога ги мијам следиме. забите, затворам чешмата едноставно, право пуштам вода и затворам докато ги мијам забите. Така, не Кога мора ќе да тече завршам залудно. тоаш, ја пуштам пак чешмата. Например, не се бањам у када, се туширам. Ја обично не, се зависи, секој човек си има индивидуално е тоа, обично се тушира со не многу топла вода. И нема потреба од многу долго туширање, доволно е кратко туширање едноставно. Се е тоа индивидуално, но сепак туширањето во однос на када, зашто е до многу вода, 4 пати најмалку е разликата. Замислите исто и ова со четкањето на заби многу се, ако не тече водата нонстоп, многу се заштедува вода. Кога ќе го пресметате секој ден, На долг крок. огромна количина на вода. Да. Како се однесуваме со чистата и питка вода за пиење? Дали, не знам, се мијат улици, например, градски булевари со таа вода? Па, зависи, да, некаде. Макар да Скопје има тенденција да се градат технички, тоест бунari за техничка вода, кои се користат за заливање на зелени површини, за миење на улици. Но се уште во некои градови има такви појави. И тоа е хлорирана вода која е безбедна, тоа е за пиење претежно. Али се користи така. Значи сметате дека премногу комотно луѓето ја користат безбедната вода за пиење? Па да. Се случува тоа. Например, ние имаме и доста големи губитоци во водната мрежа. Например, во Македонија, што е обично се случува и во други земји, и затоа треба редовно да се менуваат цевките водоводни. Сега За да се намали тој губиток, затоа што тоа е непланиран губиток на водата. Каков е квалитетот на цевките во градската водоводна мрежа? Можеме да зборуваме за Скопје или за и останатите градови? Па можеме и за другите градови. Видете, има таму една програма која многу одамна се случува, МЕАП ја вика, сега секоја општина на совет на општина се донесува програма во која јавните комунални предпријатија си даваат колку оваа година планираат да заменат метри или километри водоводна мрежа, затоа што за Скопје, ако збориме, тоа се многу километри, не се метри. И претежно составот на цевките, ако збориме за Скопје, е од челични цевки, железни дуктилни цевки, кои се исто многу квалитетни. Понатака има и други цевки, кои сега има остатоци некои од минатото на дел на кои се азбестно-цементни цевки. Што е со тие? Штетни се? Па видете, ние уште и порано се обратија до нас да даеме стручно мислење и ние дадовме стручно мислење. Тие глобала не се штетни за здравјето на луѓето, затоа што не испуштаат азбестни влакна преку водата и водата едноставно не донесува при консумирање, не се внесуваат азбестни влакна во човекот и нема здравствен штетен ефект од тоа. Од азбестните влакна штетниот ефект е од аерозагадувањето во работна средина обично или ако е погон некој па да ако не е добро заштитен во комунална средина луѓето што живеат. Но зашто ние препорачуваме да се менува? Затоа што има истечен рокот на употреба или и се приближува. Затоа што уназад веќе 2 децении тие не се инсталираат. И тоа се претежно стари цевки кои можат механички да бидат оштетени заради слегнување на терен, притисоци големи и така натака. И кога ќе се оштети механички цевката, тоаш веќе има ризик да се загади од
затоа што цевката е во подземје од содржината што е во самата земјиште. Ако некој историл нешто од згора веднаш над самото оштетување, па со време тоа ќе да кажеме ќе протече или ќе се процеди низ почвата и може да дојде, ако е оштетена цевката, ако има редукција, за среќа претежно во градовите нема редукции, али ако се случи редукција кај што тоаш има вакуум во цевката, тоаш би се усисало се што е во околината. Заради тоа најдобро е да се менуваат стари цевки, не само азбестно цемент, и други. Пиеме ли безбедна вода во Македонија и колку е истата квалитетна? Па видите, глобала пиеме безбедна вода во сите градови. Таму кај што се случувало во минатото да имало некои проблеми, ние сме давале препорака, Агенцијата за храна и ветеринарство ја забранувала водата. Така да тоа и дали е тоа кратко или долго, например ако има кратко трајно заматување на водата, сме на повеќе места во државата даваме совети веднаш само да се преврива водата, али тоа трае 24 до 48 часа. Кога има поголем проблеми сме имале за Свети Николе, например, и Гостивар, каде што траело со подолг период, например. Гостивар, например, по 6 месеци сме држале забранено и затоа имаме сега филтер станица за пречистување на водата за пиење од вруток. Понатака по други места. И ние или се барат нови изворишта, например Свети Николе имаше нови изворишта, нова вода која е безбедна. Така да у глобала граѓаните пијат безбедна вода за пиење. Што е со ресурсите од Рашче? Па ресурсите Рашче ние имаме Рашче 1 и 2 извори, тоа се каптирани извори, тоа се прекрасна вода која само се дезинфицира. Не се пречиства. Таа е идеална. Мислам, толку е добра што нема потреба. И претежно водите во Македонија, кои избориме се од каптирани извори или од бунари, претежно не се пречистуваат. Имаме случаи во тоа е во Штип, во Кочани, тоа се бунари исто, али се плитки бунари и кои имаат влијание од површинските води и заради железоманган, кој е органолептички параметар се, едноставно не влијаат на токсично, тоест на здравјето на луѓето, но влијаат на да се обојува чашата, например, талог да се јави и дури вкус, метален, бутка вкус. И вие ако имате талог во чашата, дали би пиеле? Нормално дека не. Така, затоа и Цело се Скопје пречиства се таа снабдува вода. со од Рашче? У глобала да. По потреба се вклучуваат бунарите на Рези Лепенец, кои се во на ваша близина. Професоре, можеме ли да дадеме некоја, односно што вашето искуство вели во однос на некоја прогноза за водата до 2100 година? Па, видите, Македонија е срекна. Цеце долгороčno гледа. Па добро, како? она ќе доживе. А и вие се надам. Со оглед на тоа што 2 литра на ден конзумира, длабока старост. А со оглед на тоа дека жените подолго живеат, така да... До 120 ќе тера. А и предпоставам помлади сте од господинот, да. И до 2100 ќе имаме сепак доволно вода за пиење во Република Македонија и доволно води, затоа што проекциите кажуваат дека ќе имаме намалување заради глобалните климатски промени. И тие проекции се околу предвидувања се некаде 18% намалување, затоа што водите во Македонија се претежно од врнежи на наша територија. Многу малку имаме ние дотур од Србија и од Грција. Све иде нас кон Албанија, кон Грција, кон Бугарија, пак после пак у Грција тоа иде. Така да имаме истек, али така да и со тие 18% кои се намали, ќе има доволно вода, што не значи дека не треба да се внимава. Например, Скопје. Сепак намалувањето говори дека треба да народот да се свести малку за како правилно треба да се однесува. Точно. Има например изворишта или извори да речеме или реки кои се со добар квалитет природно да речеме во горните текови кои можете уште да бидат зафатени за дополнително понатамошно водоснабдување на населението и тие се планирани. И во следна фаза, например, Скопје има алтернативни изворишта за водоснабдување, затоа што Скопје постојано и другите некои градови постојано растат. Број на население и така потреби за индустрија и така натака. Затоа што се занимавате со ова дејност, Охридското езеро, де се намалува, де се зголемува нивото? Што мислите на таа тема?
Видите, тоа се природни појави. Природни појави кои секогаш се случувале и ќе се случуваат. Така да, важно е од наша страна да се каже дека Охридското езеро е прва класа или прва категорија. И фактички, што значи прва класа? Тоа може малце подалеку од брегот, каде што нема влијание од човекот или некои други работи, директно, може и да се пие, што би рекли. Тоа е прва класа, тоа значи толку е чиста таа вода, но ние не викаме дека се пие, например, Охрид не се Може би не е безбедна, ама е чиста. Да, чиста е, безбедна е, прва класа, тоа значи, тоа е како вода за пиење. Но сепак, знаете, тука има и фито и зоопланктон, и риби, оно и нормално сега не препорачуваме да се пие така. Значи со право охриѓаните викале дека ние коќите им ја пиеме водата. Да. Затоа има пречистена станица и Охриѓани дел во летниот период претежно, од Метропол има пумпна станица, кај што дел од водата за пиење во градот и во тој дел од, да кажем, крај брежето се снабдува со таква вода. Професора, ви благодариме за гостувањето. Ве праќаме на факултет? Да. Да. Ќе ги поздравите студентите. Сигурно се горди што имаат ваков професор. Беше задоволство да се слушаат вашите совети и убавите информации кои што ги корисни информации пред се кои што ги дознавме за водата и за нејзиното големо значење. Водата е живот, жива материја, така, Точно, енергија. Апсолутно. Така. Ние добивме прелазна. Супер. За 10 Вие сте добар тандем. Ви благодариме многу, ќе се дружиме во друга прилика. Да не заборавате дека на вистина водата има огромно значење за животот, за сите нас, 2 литра на ден како гоце за да бидете фит и слим и да живеете долго како мене. Тоа Цеце. Така кажа професорот. Цеце кажува за водата дека јас користам, ама тоа сака да се каже и она дека е многу дисциплинирана и многу внимава и како ја троши, меѓутоа и колку конзумира. Треба да сме пример. Апсолутно. Така е.